Почитувани, добре дојдовте во попладневното издание од емисијата Очи во очи на телевизија 24, со мене и со Мухич. Денешнава тема е продолжение на темата за која една од темите за која дискутиравме во емисијата Во тек. Меѓутоа сега кога се релативно не се сеуште, но барем малку се појасни работите на каде одат откако Уставниот суд ја поведе постапката во врска со балансерот. Далеко тоа би рекол дека се јасни, но како да се насетува некое трасирање на насоката. И јас мислам дека ќе имаме и нешто конкретно, досега барем немаше, може би во текот на емисијата ќе има, по однос на расправата на денешната седница во врска токму со балансерот, од страна на Уставниот суд. Она што е клучно за информација и подсетување дека по иницијатива на Државната комисија за спречување на корупцијата, Уставниот суд расправаше, односно поведе постапка денеска, па затоа велам ќе видиме каде ќе оди, по однос на, накратко кажано, вработувањата во администрацијата според етничката припадност. Ова според антикорупцијска се коси со правилата за стручност и слободно изразување на националност. Односно, со други зборови, значи, дали добивањето работно место според националност не е во согласност со Уставот и треба да замине во историјата, е нешто за што деветмината суди од Уставен суд треба да одлучат, а според антикорупцијска единствен критериум треба да биде знаењето на кандидатите. И од онаа денешна расправа во Уставниот суд, токму поднос на тоа дали со наведувањето на припадноста на заедницата која што е потребна, и тоа е како задолжително за јавното вработување, за пополнување на секое работно место на кандидатите, велам јавни, односно административни службеници, дали со таа обврска на кандидатите се нарушува начелото на стручност и компетентност и се повредува уставно загарантираното право на работа и слободниот избор за вработување. Од она што непосредно пред почетокот на емисијата го видов како изјава од страна на председателот на Уставен суд и судија, и известител по предметот на иницијатива на антикорупцијска, Дарко Костадиновски, тој нагласи дека денеска апсолутно не зборуваат за укинување на нечии права, значи, еве, тоа е битно, не зборуваат, но јасно е воопшто, не знам ни и зошто, дали некој сваќа дека нечии права се укинуваат. Балансерот затоа и балансер за да избалансира. А дали имало злоупотреби и дали е соодветно да за работно место се бара етничка припадност или националност, тоа е друго прашање. Ако барате, не знам, состав за некој институт за национален фолклор или здруженија, па тогаш да барате, за да балансирате, па да барате национална припадност, е воредно. Да барате за вработување национална припадност наместо стручност, тоа е прашањето. Не е прашањето дали некому му се укинува, повеќе би било дали некому му се дава. Но, добро, за да се очигледно одбегне тој ризик да не се веднаш стекне впечатокот дека некому му се укинуваат нечии права, Костадиновски потенцира дека апсолутно не зборуваат за укинување на нечии права и според него ова афирмативна мерка ја има исполнето својата цел. И тука ете оди во поентирање дека само мерит системот и компетентноста треба да се единствен критериум за вработување и унапредување. А имено токму тоа, права секому да си биде што сака и слободно изразување. А тоа што се бара некој да, не знам, истоварува гајби, дали го има тој капацитет, сила, способност, компетентност или не. Логиката е таа, во таа смисла и мерит систем и било кој друг критериум согласно на, во согласност со она што работите и работните задачи на одредено работно место го налагаат. И јас барем така го сваќам ова. И уште она што како изјава го видов од судиката на Уставен Татјана Васиќ Бозаџиева,
дека тавели, цитирам, укинувањето на балансерот не значи укинување на темелната вредност. Односно, дека таа и понатаму стои, се додека не се оцени дека не е потребна, односно, законодавецот не каже дека таа афирмативна мерка ја исполнила својата цел. Дали ова значи сега дека законодавната власт или, ете, велам ова, затоа заедно, ете, да го продискутираме, да, значи, законодавецот да каже дека исполнила својата цел и дека треба да се укине. Сметам дека дадениот предлог е прифатлив, основан, бидејќи влегува во делот на трудовото право. И Бозаджиева, исто така, вели, балансерот не треба да се укине, туку да се замени со нова алатка што нема да генерира негативна дискриминација. Еве, сега пак доаѓаме на нешто сосема спротивно. Балансерот кој треба да избалансира негативна дискриминација предизвикува, па не треба да се укине. Како и да, еве, затоа, дали мислите дека ќе отиде во историјата, ќе биде укинат или каква ќе биде судбината на балансерот, кој очигледно е во рацете на Уставниот суд, кој, еве, расправаше, поведува постапка и очигледно, ете, не знам колку умешно, колку невешто балансира токму со чувствителноста на ова, и тоа како контроверзна алатка. 6291924925 се телефонските броеви. Ете, почнуваме да ја прошириме почнатата дискусија на оваа тема, особено сега, откако веќе и нешто се надзира по денешното расправање од страна на Уставен суд и поведувањето на постапка по однос на ова прашање. Повелете, добар ден. Добар ден, ако сум... Да, вие повелете. Благодарам, нека е стречен ден. Е, ми благодарам. Прво, ја ќе окажам својато размислување, па ако не сум во права, нека ме критикуваат. Прво, за мене лично, балансерот не треба да постои. Ќе речете зашто? Ако сакаме да избереме квалитетен кадар, не е независно дали е македонец, албанец, турчин, што и сака на кај е. Оној кој има потреба од работна рака, он бара квалитетен работник. А со балансерот, ние мораме по ключ некому да му го пратиме, некој што не е, значи, прво, не го усоврши своето знаење. Дали, да речеме, заврши со двојки, или ако е факултетски со шести, а ќе го испуштиме оно што е со десетка и оно што е одличен со петка. И затоа ми се чини дека одека се судрува контрадикторност има, борет ќе да има застапеност, ето тоа, значи, борет, ама ако бараме квалитет, ако бараме, значи, стручен кадар, значи, ја за мене лично ќе биде конкурс, да имат право сите да конкурират, комисијата да го одбере оној кој има најмногу поени во, значи, прегледот на документите, на знаењето, на способностите, сето тоа, и да го добиеме најдобриот. На овој начин, еве, ќе скажам еден пример, имам пријател кој е даскал, учител во едно училиште, и вика вака, јас, вика, на оној што не знае ич ништо, кој, значи, цела година нема да отвори уста, на крај на годината јас морам да му ставам двојка, да помине во друго одделение, односно во друг клас. И до крај ќе отиде тој и четврта година ќе ја заврши, ама збор да не каже. Е, се се прашува, ако го почитуваме, значи, правото на знаење, тогаш овој, со правото на балансерот, да се случи овој што не отвори уста, тој да го заземе местото на оно што е стручен, квалитетен и треба, што се вика, да даде и за... Така, ви благодарам, и да даде понатаму, не само што ќе го помине она што кажавте, не знам, четврто или кое е, осмо одделение, по тој принцип, туку ќе го помине целиот живот по тој принцип. А при тоа, во оној ефективен негов дел, ќе биде на места на кои ќе треба да даде резултати при добивки за обштеството или сеедно за таа институција, за тој деловен субјект на тоа работно место, како и да е. Не е битно кој е, продавач или што и да е. А поминал затоа што поминал од прво одделение така како што поминувал. Ете, тоа е суштината и дотолку повеќе што се стимулира со тоа. Дали со стручноста се стимулира, би се стимулирала, која е очигледно не е услов. Ја затоа реков, во ред, национален баланс, ако правите некој институт на заедниците, па да го направиме балансот.
Тогаш јасно, нема да правите по стручност, правиме институт за фолклор. А бараме стручност. Која стручност? Дајте да ги вклучиме заедниците. Алатка со која условот ќе бидат заедниците. Но ако правите за стручност, односно за работни места, доктор, хирург, пилот и што знам, а вие велите алатка по етничко вработување, по етнички клуч. Е, тогаш е прашањето, затоа велам и продавач или било што да е, дали вие, доколку би била поодносна стручност, не само што би веднаш во старт имале стручни лица на одредени позиции или секако, барем како предуслов тоа би било, туку би стимулирале и оспособување на лица. Затоа што нема професијата да биде етничкиот предзнак и условот за вработување, туку стручноста. Па, потенцијален пилот ќе каже дај да научам да бидам пилот, да знам да летам со авионот, отколку дај да бидам добар етнички прилагодлив. И при тоа прилагодлив, затоа што слободен избор е гледате и може да се менува. Па можете да бидете за одредени потреби што и да сакате, како што и се правеше и што е потврдено дека е злоупотребувано. Повелете, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден ни вам повелете. Па ја да ви кажам, мислам дека во нашата држава на све има балансер. Гледајте што се случи со авионите на аеродромот. Значи, пак некој тука со балансер сигурно бил вработен, што направил таков пропуст, бидејќи за толку години да се не сме слушнали тако нешто да се случи на аеродромите. Така да гледате, сег дека е господинот од мене убаво кажа што се случува во училиштата. И тоа е балансер. Значи да ти сакал, некел мораш да му дадеш да помине. Па чекајте, од таков балансер, од овие приватни училишта и ајде се видели, за ние сег дека имаме балансер, него буквално овдека се знае во парламентот зошто е. Инаку вие ако гледате, затоа нас не е ваква државата, од тие или непотизам или балансер. Како сакате така? Еве сега ќе ви дава, не знам, за еден празник едно таму кошничка, за друг празник друго, тоа не е балансер. Значи вие се нешто двоите. Како можете вие тоа да го двоите? Што е балансерот? Балансерот на двоење, на било што. Дали сакате етнички, дали храна, дали како сакате, кажете се. За мене тоа е се балансер. Држава или ние не можеме да влеземе во Европа. Значи имаме балансер. Ние не сме како другите држави. Значи овдека буквално кај нас од тоа што функционира сегдека тој балансер, ние немаме држава. Еве ти сега ние да, деца учат, таму ти вика си оди од државата. Како ќе си оди од државата? Нека иде на приватен. Нека си плати, а не овдека државата да го финансира и после сјути ти даш готов производ на двор. И тоа е балансер. Значи, секој не може кој што сака да се запише, затоа што некој ќе се запише и после ќе си оди. Или, еве, видите у медицината. Па вие у медицината, затоа немаме луѓе, немаме ни здравие, ни лекови, ни ништо. Све со балансери. Лекови за Косово, луѓе, овдека, пензионери од Косово. Све е балансер во Македонија ставен. Значи, јас. Да, благодарам ве, поздравувам. Или ете некој кој е стручен да утврди од каде доаѓа миризбата. Се едно таа компресорска станица за која зборувавме, еве да земеме дека е така 30 години, треба да се смени и слично. Да имаме јасно, еве, утврдено е, оттаму е миризбата, поправањето е безуспешно и слично. И ред други работи ете за тоа, да не ги редам ова истраги отворени без епилог, без резултат, истраги неотворени, еден куп и така натаму. Тоа е затоа суштината. Дали онкологија во здравство случајот и така натаму. Нема ништо да се констатира. Да, добро, ете се случило. Имало вакви, не знам, грешки, криминал, имало, не знам, техничка грешка, се случил пожар и така натаму. Ке го смениме тоа, ке гледаме во иднина да не се повтори. Но ниту можете тоа да го направите, затоа што не се утврдени причините, ниту да смените било што, за да знаете да научите. Повелете, добар ден. Добар ден, Ицо. Поздрав, да ве слушам. Ве поздравувам. Благодарам. Може би малку ќе бидам тенденциозен, самите знаете. Нека бара тој балансер во Холандија, кога ќе го фатат за шија, е на клоце кога ќе му удрат директно во Германија.
Таму нека бара балансер. Да видиш како балансер ке му дадат. Ке го избалансират за сите пари за кусурот. Видоа село без кучиња и што сакаат прават. Македонците веќе немаат право. Ке мори ние по балансер да се пишуваме веќе. Оте сме втор ред од народ. Што станува во државата ве? Балансери, универзитети се запослуваат полно државна болница. Абе, катастрофа ви е, Скопје, бе, луѓе, вие може да сванете, бе, дека сите права ги има, бе, кој балансери, бе, кој рамковни, бе, тој со ланали Ромочо ги на 2001 што пиша балансер, за да овие Лјупчо Ѓоргиевски и ред други да подпишат балансер. Какви, бе, рамковни, какви балансери, бе, ние држава ли сме, бе, абе, треба да се ставиме во ред, нека стават блокади од сите страни, или ќе бидеме држава, или нема да бидеме држава, да бидеме за пример. Тие се дојдени овде на гости, не се тие, ние не сме во Албанија, па да ги нините права следеме. Ние овде во нашева држава нивните права ги следеме, тие што сакат командуват, ние дојдеме по нивните права. Само ненормален човек тоа може да го направи. Да дојде некој дома да ти кажува што да јадеш од фридижер. Катастрофа, мизерија. И уште правиме муове за балансери и за ред други работи. Мизерија. Мизерија. Ракети на сите страни поставено, за цркви да не збориме. Катастрофа, ама се бутат. Јака и душа на момците што се бореа 2001-ва. Толку имам да кажам, под земја што гнијат. Од такви джукели. Позор. Добро, само ви молам, без такви вулгарни зборови. И сите кои имаат државјанство, имаат, или барем така би требало да биде, и во таа насока би требало да се развиваат работите, имаат подеднакви права. Токму затоа и припадноста на одредена заедница, етнитет и така натаму, па и верска, ако сакате, и тоа што е според уставот, значи основот за иницијативата на антикорупцијска, е дека е тоа лично право и дека е право на избор. И дури дека е и интимно, значи едноставно на крајот од криштата и ете, оној кој не е декларирано член на некоја партија, и тоа е исто така лично интимно право, а ти за која партија си или за кого гласаше. Тоа се прашања кои навлегуваат и прават пукнатини токму во тој систем. Тоа е едноставно нешто што е лична работа на секого. И во таа смисла токму дали ова со балансерот, со барањето за како задолжително истакнување на припадноста на заедницата меѓу останатите лични податоци, дали оди токму во насока на еден вид дискриминација, што е и основ, а не во насока на хомогенизација. И затоа велам, без оглед кој е државјанин, тој тука едноставно завршува точката и тоа веќе не е релевантно на која заедница и припаѓа, дури нема потреба ниту да кажува, а е и непристојно, да не кажам и дрско, да биде прашуван. Е државјанин и тој е дел со истите рамноправни права подеднакви како и секој друг, дел од сите граѓани кои ја сочинуваат пак целината. Повелете, добар ден. Добар ден, почитувани, со поздрав за телевизија 24. Благодарам, повелете, да. Па бидејќи коренот на балансерот се наоѓа во 2001, конкретно за македонскиот наш балансер, се наоѓа проблемот во 2001, треба да разјасниме дека дезертерите кои го ослабнаа одбранбениот систем доведоа да изгубиме таа војна, ние македонците конкретно, и точно знаеме кои се тие дезертери, бидејќи го подриваа однатре одбранбениот систем, ја загубивме таа војна и сега последиците не стигнаа. Меѓутоа, јас мислам дека има и подлабок корен ова балансерот, има имено во СФРЈ имаше национално балансирање и клучеви. Тоа беше уставот од 1974 година, кој го подпише како председател на Сојузното собрание Киро Глигоров, каде токму тогаш се инсталира тие национални клучеви во СФРЈ. Дури само тоа го вара. Она што беше права и обврски во СФРЈ, односно Косовското собрание, да може
да наименува началници во Косово, на полиција, суди и така натаму. И после знаете како тие суди и кој стана жртва на етничко чистење таму и што се доведе таму. И председателствата, знаете, беа со национални ключеви. Воените генерали беа со национални ключеви. И знаете, таа федерација како заврши на крајот. И само дури тоа го вара. Да може Косовското собрание, вето да му става на Српското собрание, а Српското да не може на Косовското. Ете тоа. Ние си ја сакавме Југославија. Ете, ни дојде југославенското решение на глава. Е, сега не ни се допаѓа. Зошто да не ни се допаѓа? Ние тоа го сакавме. Имало, ама националниот ключ фактички се претвора во партиски ключ. Како сојузот на комунистите со партиска книжка што си правеа се што сакаат, е сега истото дури сака со нивна членска книжка да си прават се што сакаат. Значи тоа е југословенско решение. Но во друга прилика и во Европа ќе ви кажам такви примети. Благодарам почитувам. Да, ви благодарам и јас ви поздравувам, но јасно факт е дека партиското е дури и надетничкото. И дека тоа е она апсолутно нон плюс ултра, нема повеќе. Нема погоре. Прво тоа мора да се исполни и тоа јасно гледате. Дали сега, дали порано со формирањето, со местата. Второто е етничкото. Прво мора да е партиски. Ако е од друга партија, ништо, ама е ист етнитет. Не, од оваа партија прво да си. А потоа одиме второ, дали си етнички. А она понатаму стручност, компетентност, тоа веќе станува и абсурдно се гледа. Овие две, ако се исполнат и готово. И така и се пласира, гледате од сите, да овој ќе биде наш кадар од наша партија, етнички таков. Понатаму не се зборува што е и како е тој, и од каде е. Така се става. И тоа ги отвора прашањата, впрочем, токму и околу равноправноста, пред се околу стручноста и компетентноста. Примарно на раководните места. И како функционерски во државата, така и на бете, сите други велам раководни. Од она што спомнав, кој е за да товари, да растовара и слично, таму нема етничко. Етничкото е во тие врвови. Таму не е етничко. Таму те бива или не те бива, а таму кој да си етничка заедница, кој да си, ако не те бива да товариш на грб, не поминува. Или возач, шофер и така натаму. Така да затоа зборуваме како што е високиот криминал, организирана корупција во тие сфери, така и ова таму. Со други зборови, не се однесува директно на заедниците. Туку е само алиби и аргумент за тие да си поставуваат и да си ги организираат како сакаат. Да се организираме и ние, рекламите се наред, за кратко се враќаме. Продолжуваме со емисијата Очи во очи на Телевизија 24. Зборуваме за тоа дека судбината на балансерот се чини во раците на Уставен суд. Тој одлучува. И што мислите, каква ќе биде под наводници, како што и балансерот под наводници е балансер, каква ќе биде пресудата под наводници? Дали Уставен ќе не осуди доживотно на балансерот, односно на добивање работно место според националност во јавната државната администрација, или ете, ќе процени дека во согласност со Уставот тоа е прашање на слободен избор и дека треба да се оди, значи уставно загарантирано право, а вработувањето треба да биде пред се врз основа на мерит системот и компетентноста, односно стручноста како единствен, ете, примарен, да не кажам, единствен критериум за вработување и унапредување исто така за тие ротации. Повелете, добар ден. Добар ден. Ало? Да, повелете. Се слушаме, се така? Се слушаме, поздрав, повелете. Балансер. Балансерот е измислен само кај нас во Македонија. Затоа што судов не треба да се занимава. Не треба да го става на дневен ред да решава. Може само да констатира дека такво нешто се бриши од уставот, не постои. Еве, ние имаме фирма од 88 година, програмери, медицински софтер, цел свет, болниците се зафатени. Од арапскиот свет, Англија, Америка, Европа цела. Како еден не се најдал банец програмер? Че го седниме на стол, не иди прво да седни. Ке го седни како на шајки, сам ќе избега. Еден да дојдеше да побара работа,
програмер. Нема. Е, тоа е балансер. Кој кај е способен, таму ќе работи. Јас ако сум способен, нивано да ја копам, таму ќе си копам. Ако сум зорен, ќе ојам. Е, се, например, посадам луберици. Пола зелени се, пола здрели. И со балансерот ќе одлучам, морам да ги јадам и зелените. Ќе ги јадам? Кај се воздрелите, ќе ги јадам. Но што личи судов да става таква точка. Тоа треба, тоа е изумрена работа во фоништи. И друг път се рекол, квалитет, не квантитет, квалитет. Умни, паметни, писмени, неписмени. Секој да си го најди столчето. Не може некој да трпи, некој што поима нема да го трпи, а обично се трудно што знае што е разлива државава. Но што личи ова? Предеш треба да станиме ние подкусуруваме од држава. Дај ми пример на цел свет. Што треба да прават како што правиме ние? Да подкусуруват и тие. Нека пикаат се и се што. Не, ви благодараме, поздравувам. Имено ова што го споменавте, те со лубениците и слично. Токму го потврдува... потврдува како е составен балансерот, дека е во ред да има балансер, но да, ете, спомнавте, има зелени, зрели лубеници. Па ќе балансирате така што ќе направите селекцијата на зрели. Балансирана храна, балансирана исхрана. Но балансирате, храната ја балансирате врз основа на препораки кои ви определуваат состав, односно тип на храна. Јагле, хидрати, протеини и слично. А не ја базирате храната врз основа на етнички предзнак. Е, тоа е разликата. Затоа кажав, ако имаме ние некој состав етнички, кој треба да правиме, институција на заедници и така натаму, да, се подразбира. Дајте некоја алатка за како тој состав да го... Тоа е едноставно рецептата, како за вокуина. Тоа е балансирање, толку грама ова, толку грама она и така натаму. Но затоа рецептата ви е... за тоа да направите, не знам, некој нешто што ќе има состав од заедници. Па затоа треба да имаме колку од која заедница ќе ставиме, да се избалансира, да не дојде премногу од една, премалку од друга. Но ако зборуваме за храна во вистинска смисла, затоа кажав, балансирана храна, а вие правите поетнички клуч. А што е тогаш? Дајте ми да балансирам храната, колку да јадам протеини, колку јагле, хидрати, а не од која етничка заедница ќе ми ја носи храната. А тоа, на тоа се сведува. Не е битна храната, туку која етничка заедница ќе испорачува храната. А што ќе јадам јас? А табелата е дека балансирана исхрана внесува. Ма на исхраната не се води сметка вопшто. Туку која етничка заедница ќе испорачува. Тоа е, велам, суштината, едноставно компатибилноста, спојот. Ако барате, мислам, бара некоја медиум, бара новинар, бара новинар. Па не знам тука со што познавање јазик ваков, таков и слични искуства. Бара новинар по етнички клуч, па не бара новинар. Тоа е, а ова е алатка која треба да го избалансира тоа. Повелете, добар ден. Добар ден, поздрав, да. Благодарам, повелете. Балансерот не беше за вработување у приватни фирми во јавна администрација. Јавна и државна, и на ова и се однесува и представката и одлуката за уставен, да. Е, така. Сега, на што беше резултат тоа? Да речеме, во стварност, малку беа застапени етничките заедници во јавната администрација. Е, сега, кој е виновен за тоа? Дали државата или самиот начин на живот на нивните семејства, колку ги образуваат децата, зашто ги користеа? И тоа е второ прашање. Сега, кога се донесе балансерот за да се изедно, да се постигне некој процент... Застапеността да биде јасно, правична, пропорционална. Тогаш се направи втората грешка. Пошто нема доволно кадар, се испотворија тамо без врска факултети, убрзано образование и неквалитетен кадар. Што не е добро ни за заедниците, не е ни за нас. Е, не е, се случи што се случи, балансерот сега треба да се укинат повеќе причини. Застапеността е веќе постигнато, има ниво. Тоа може да се провери. Да, тоа е... Да, во ред. Да. Се злоупотребува самиот балансер од кој аспект. Таму не кажува од етничката заедница дека мора да биде вработен,
него под исти услови, ако се со ист квалитет, да има предност од етничката заедница при вработување. Така. Значи, само под услов да имаат ист квалитет. Така. А се секјаш на оној огласот за 18 медицински сестри и лекари, нагласена во огласот албанци. Значи, тоа е злоупотреба на балансерот. Ќе кажеш 18%, 18 лекари и сестри, а ќе се конкурираат и албанци, и македонци, и турци, и роми, све живо. Ако сте по квалитет изедначени, ќе даеш предност на етничката заедница, сите 18 нека бидат. А не во старти да нагласуваш дека треба биде. Тоа е злоупотребата и затоа треба да се укине. Доволно беше. Ви благодарам. Аха, така да, ве поздравувам. Па тоа е тоа, токму што го спомнавте, ете примерот дали со медицински сестри или многу други примери, за кои очигледно и не само еве нема потреба ние да коментираме, констатирано и од официјалните инстанци, дека е злоупотребуван. И уште повеќе, имаме и ситуации на само злоупотреба. А тоа се оние пишувања, а токму заради ова, наведени се злоупотребата, наведувана само злоупотреба. Значи, злоупотреба, во смисла на тип на оглас, како што го наведе гледачот, се бара од таа етничка заедница, да тој што се пријавува, иако не се чувствува така, но има право на слободен избор и може да го менува тоа, да се пише како така. Значи, злоупотребата преку такови доглас доведуваше или доведува и до само злоупотреба. А што ме чини да се пишам така? И јасно, а што чини ако некој нема работа и не може да ја добие и гладува и е изложен на екзистенцијални проблеми? А според уставот му е загарантирано слободно право на изразување и може да го менува кога сака. И што има тогаш, едноставно доаѓа и до таа само злоупотреба. Овој бара само таква етничка заедница. Па јас ќе се пишам така. И што постигнуваме? Тоа е тоа, ете и таа, што вели Бозаджиева, треба да се оди во насока да не се генерира негативна дискриминација. А инако, да, и она што кажа гледачот, и Бозаджиева вели да, дека мерката ја исполнила својата цел. Повелете, добар ден. Добар ден. Поздрав, повелете. Слушам и се чудам. Така, добро. Какав народ се овие македонците. Колку ги мразат албанците. Боже Господе, чувајне. Да не беше балансерот, ни еден албанец немаше да биде пример на работа. Само еден пример од пред 90-та година ќе ви кажам. Во Куманово 30.000 работници имаше само 500 албанци. Да живе балансерот, да не беше балансерот, никогаш тиела албанец нема да се. А пред последниот гледач што велеше дека албанците само квалитет немат и овој програмери немал, да му кажам дека албанците се паметен народ, умни се толку и многу поумни од вас, ќе ви кажам отворено, затоа што има две Нобелови награди, а тие не ги добиле од македонците, ги добиле од светските признаници и такви работи. Албанците. Па кој го направи балансерот да биде лош? Македонците, затоа што се запишале како албанци, само да се вработат. Зарем не е така? Колку македонци има запишани дека се албанци, само да се вработат? Пред малку кажав, тоа е таа некоја само злоупотреба. А, така. Да. Јас сум против балансерот. Ама да се вработат поштено. Так. Ама во ова држава поштено нема. Нема да се вработи нити албанец, нити босанец, нити срби, нити никој друг, освен македонците. Е, затоа балансерот треба да постои и треба и понатаму да постои. Каква иронија, нема албанци паметни. Па албанците се најпаметен народ во светот, бе, што зборуват. Пријатен ден. Да, ви благодарам, пријатен ден и вам. Би кажал дека апсолутно не е спорен, ниту смее да биде, ниту може, не смее, нема што кој кому да брани, туку не може да биде спорен интелектуалниот капацитет, особено ако се дели по заедници, по колективи, по род, по било што.
е абсурдно, значи паметот или затоа што дефинитивно како што не може да правиме колективна вина, не можеме ниту во суперлатив колективно да зборуваме ниту за било какви карактеристики колективни, родови. Не знам, жените се глупави. Се ова некој да не ми го исече од контекст, значи па сум кажал. Не сум кажал туку, давам како пример. И затоа го дообјаснувам тој, иако кој сака и тоа може го исече. Па да биде, затоа објаснувам, затоа што вие сте тој критички фактор кој знаете што сум кажал, сите илјадници кои ја следат емисијата. Значи, тие стереотипи и предрасуди, или мажите се такви, или ова етничка заедница се е мрзлива, или е ова, не знам, супериорна, а ова е геноцидна. А ова е најпаметна. Во таа смисла, значи, кажав, не дека не сме кој кому може да забрани, но не држи тоа. И тоа не би требало воопшто да ниту да биде предмет на дискусија, ниту да е спорно. Значи, интелектуалниот капацитет или било која карактеристика на одредена етничка, верска, родова, каква и да е, расна групација. Овие се паметни, овие се глупави. И потоа доаѓаме токму во таа колективна спирала, каде што под закрилата на колективното може да помине се. Се дава алиби на неквалитетните, под превезот дека се овие супериорни. Се дава алиби на извршителите, на криминал, на злосторства и така натаму. Некога ќе се оди по име и презиме, по конкретни примери, овој украл, овој извршил тоа, овој нема стручност. Е, тоа е дистанцирање од заедницата. Не е заедницата таа ниту криминогена, ниту е најпаметна, ниту е најглупава, ниту е најмрзлива. С други зборови нема карактеристики генерални. Е, тогаш ќе дојдеме и до поединечно. Добар ден, за оглас за работа сте. Што нудите вие? Тоа и тоа нудам. И она што кажа гледачот, тогаш добро, нудите и вие, но нуди и вториот кандидат. Да, но нам за балансот етнички во институцијата, јавна и државна администрација, не се однесува на приватните, посочи гледачот, и јас тоа го спомнувам денеска, постојано, ќе го одбереме тој кој треба да го подобри тој баланс, кој ни недостасува етнички. Ке му се даде предност на тој. Но откако стручноста и компетентноста ќе се утврди дека се подеднакви кај едниот и кај другиот, односно, прво ќе се утврдува стручноста, па потоа ќе видиме кој. А нешто што кај нас очигледно, веќе затоа велам, па кој го спомнува за стручноста? Се е назначувањето на тие јавни функции и директори, се тоа, јасно, медиумите известуваат, така, тоа е веќе рутина. Доаѓа од редовите на таа партија, новиот директор, новиот министер. Етнички се подразбира дека е туку. Ќе биде од редовите на таа партија. И кој прашува и спомнува што е и како е. Па потоа ги, не знам, полнат биографиите, како се советувале ваму таму, биле, не знам, советници и што знам што правеле, па, ете, или ако нема такво нешто, да им се даде шанса, треба секому. Тоа се е аргументацијата. Повелете, добар ден. Здраво. Здраво, поздрав до вас. Па види, овој балансер е наметната работа од 2001 година навака, од кога е донесен тој рамковен договор со сила наметната страна на западните сили кои се представуваат како меѓународна заедница, кои што брз македонскиот народ наметна да преспатиме, да голтаме еден куп кнедли, затоа што ако не го прифативме тоа што е се оваа катастрофа од држава, ова више не е држава, еве со тие такви балансери, дотеравме до тука, до овој степен сега да сме, да бесне кој како сака знае, може и умее. Значи, се тоа со благослов на Западот. Западот
ја упропасти оваа државичка која на времето Киро Григоров ја нарекуваше Оаза на мирот. Од Оазара на мирот стана пеколна градина. Значи, со овакви балансери и сите тие насилни работи, до тука сме сега кај што сме. Се спомна македонско малцинство, вака ја ќе кажам, балансеров е наметнат за испрустрирани малцинства кои живеат во оваа држава. Па фрустрацијата си ја личеа со тоа што пукаа по деца кои играат кошарка у Тетово. Едно дете се викаше Јосифовски, ама не ми се презиваше Јосифовски, ама не ми текне името. На таков начин се дојде до овој балансер. Со тоа што се пукаше по одбранбените сили на Македонија, каде што имаше изживување врз мртви војници и полицајци, и така се дојде до овој балансер. Поздрав! Поздрави до вас, добар ден, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав, да ве слушам, повелете. Нека се јави некоја друга националност, србин, босанец, ром и така натака, оние сите што се вуставот, и нека каже дали му помогнале да се вработи тој балансер. Нема врска. 2001 војната ни ја направива американците од протекторатот Косово, ни ја донесе одека војната, ни направија притисок, да не навлегувам подробно, и од тогаш навака, со рамковниот договор, се повеќе права имаат албанците, а се помалци права имаат македонците. Тоа е факт. Последниве 7 години, што ни се случи? Предавниците од СДС, за тие пусти пари, политичарите, комплетно ја дадува власта на ДУИ, да прави што сака. Буквално колку сака да вработува, каде сака и така натаму. Дури имала таков луксус, своје најблиски луѓе, не според стручноста, него каде има највисоки плати, видов на аеродром, АЕК, регулатор на сите тие, да си ставаат свој луѓе. Е сега, затоа што некој раководни функции бара диплома, тука се отвори универзитетот на Мерко. Проста математика. Него отвори една емисија, што стана со тие илјадници што рекоа не одат на работа, взимаат плата. И провери од која националност е, дали има такви македонци, дали има такви босанци и други националности. Испитајте го тоа. И дали се уште взимаат плата, не одат на работа. Проверите го тоа, дали има одговорност, дали ги вратија парите. Тука е суштината што ни се случува. Овие 7 години апаркејт имаат македонците. Се помалци имаат права. Так, истече времето, ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Албанците, дали на Косово и во Албанија има балансер? Албанците, дали на Косово и во Албанија има балансер за малцинствата да се вработува? Или само тие имаат права на секаде, а додека другите во Албанија и на Косово ќе бидат тероризирани? Која е таа правдина нивна? Дали може во Албанија терористи да бидат газди на Албанија и да имаат пола влада и повеќе од терористи да биде во Албанија? Таму нема ни универзитети на македонци, нема ни влада, нема ни министри, нема ништо. Па не пукаат македонците во Албанија, оти нема никакви права. Дали од мала преспа пустет македонци има вработено во министерство, во влада, во Албанија? Или само албанци бе си привилегирани да прават терор, убиства, масакри во 21 век? Во држава во која имаат максимални права, со партија албанска во влада, со универзитет албански, тие пукаа во Македонија, по Македонија во 21 век. То цивилизираност или дивјаштво? Но ова и не е воопшто дел од темата и е нешто што би требало да се дискутира во друга насока и друг контекст. И се и да е така, повторно, балансерот е нешто сосема друго.
кое нема врска со заслуги или незаслуги на некое друго поле и на некоја одредена етничка заедница и напротив не се однесува само на една заедница. Балансерот има значи улогата, а тоа како се применува или функционирал тоа е друга работа. Значи дали било и бил злоупотребуван или не. Идејата е значи токму барањето за етничка припадност за вработување во јавна и државна администрација како услов при пополнувањето, кое се коси со загарантираното право на припадност според Уставот за и слободно изразување на националноста, односно во однос со стручноста и компетентноста. И токму да речеме председателката на антикорупцијска, од каде иницијативата потекна за ова, помеѓу другото, вели, балансерот е често критикувана алатка при вработувањето административци. Проверките на антикорупционерите покажале дека албанци се пишувале македонци. Или обратно, македонци и албанци. А по потреба дел се изјаснувале како роми и власи. Ете а потребата, она што кажа, во зависност од огласот, кој е еден вид злоупотреба, на која велам укажувале многу или го детектирале институции. А потоа се прави еден вид само злоупотреба. Не мора да се албанци, бараат власи. А тој што сака да се вработи не е влав или не се чувствува така, но затоа ќе се пише така. И ете го тој податок токму од антикорупцијска. Значи не е балансерот, ќе вработуваме една етничка заедница. Затоа и да балансира во рамки на тој разнолик состав. А колку е злоупотребуван и колку треба да се модифицира за да го даде вистинскиот ефект или го дал веќе, или треба да се укине, е друго прашање. Повелете, добар ден. Добар ден. Само кратко да се обратам кон македонскиот граѓанин кој се декларира дека со албанско потекло. По тешка заблуда е да се коригира. Так. Македонската историја е основна историја, писменост и јазик во Европа. Да не му кажувам колку во англискиот јазик се основните зборови македонски. Генеза, да му кажам како е. И верски општо и католицизмот и православието е од Македонија. Библијата е македонски. Фактички основана све, и историја, и наука, и култура од Македонија. И најпозитивна империја в било кога е Македонија. И затоа имаат анимузитет сите. Оти сите биле диктаторски режими империја. И англиската, и многу да не ги направил. Ама сега се најдемократи. И да не се повторам со многу демократски колеги говори демократски, кои се јавија, да му кажем дека фактички во оваа држава може да проложи само балансер за извршување на општи работи, каде што не се бара никакво образование. Нека проложи. Ни основно не се бара. Таму да проложи. А све да се расчисти кој примале плата, да одговара дупло двојно да вратат. И да кажем едно нешто многу битно. Во која нормална држава демократска општо во светот, човек фирма и станува мултимилионер. Партиски му се дават монструозни собствености. Во која држава? И во Северна Кореја нема. Ни во Русија нема. Никаде нема. Само во ова. А се надевам дека ова демократска, најдемократска досега власт, со најдемократ премиер и председател. Така, ви благодарам, ви истече времето и без да навлегувам и тоа, еве, се надевам и дека и ќе биде и во иднина прифатено. Во коментари кој е каков како етничка заедница, особено генерализирање и прикачување епитети или што каков бил, туку за она за што конкретно се зборува, во случајот балансерот и ефектите од него, еве, ја завршуваме емисијата со само констатација внесена во извештаите на Европската комисија по однос на тоа каков резултат дава балансерот од она што е досега. Дали бил злоупотребуван, не, дали е добро формулиран
Тоа е нешто за што треба да се дискутира. Извештајот вели, односно извештајте дека ваквиот начин на пополнување на работни позиции со балансерот е веќе неприфатлив и за ЕУ. И се забележува дека истиот не ја одразува процентуалната застапеност на заедниците, бидејќи не била во согласност со бројките од пописот на населението кое живее во земјата. Ви благодарам што бевте дел од емисијата Очи во очи. Ви посакувам пријатно попладне. Довидување.